Грците се хиперсензитивни. Да. Имаме десна влада, пристоен премиер, сепак Мицотакис, но сепак десна влада која што се бори таму со други десни. Исходот од европските избори ќе биде, знаеме каков, ќе одиме подесно, цела Европа ќе оди десно. Претпоставувам дека ќе направи некаков потег Грција кој што ќе биде некаков тип на заладување односите. Дали тоа ќе биде, ќе не терат клекови да правиме на граница пак? Не, не, ќе ни воведат визи. За тоа има најави. Јас мислам дека тоа нема се случи, затоа што мислам дека преголема е сликата. Ја не мислам, јас се надевам дека нема се случи, но ако ескалира ситуацијата, и тоа ќе се случи. ВМРО знае да функционира кога меѓународната ситуација е релативно нормална. Меѓутоа, кога, бидејќи тоа е сепак идентитетска политика што ја водат, а тогаш излегуваат од шини драматично. Јас мислам дека ова се еден тип на фрлање морков на гласачите на ВМРО-ДПМНЕ, дека сепак ние ќе водиме малце потврда политика или дали ќе отиде во другите води кои се плаши Сашо, и јас се плашам, бидејќи сме го гледале тој филм, ќе заврши лошо.